Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Најчесто застапена е помладата популација во однос на зголемениот број на регистрирани случаи на грип во Тетово. Советот на општина Тетово ја одржа својата трета седница. Општина Гостивар ќе ги пренамени парите предвидени за новогодишно китење на градот во хуманитарна цел. Лекарите во пракса забележуваат раст на бројот на случаи на сезонски грип. Најчест симптом е висока температура. Најзастапена меѓу случаите е помладата популација, односно средношколците. Покачена температура дури и до 40 степен е симптомот кој најмногу се забележува кај случаите на грип, чија бројка во изминатата недела расте, забележуваат општите лекари во секојдневната пракса. Најзастапена возрастна група е помладата популација, односно средношколците. Доктор Тимосије Јовановски објаснува како лекарите заклучуваат оти симптоматологијата укажува на случај на грип. Симптомите се зголемена телесна температура, малку повисока од вообичаената, до 39, дури 40 степени, која тешко се спушта и општи симптоми на омалаксаност, главоболка, болки во мускулите, што силно сугерира дека станува збор за грип и особено според епидемиолошката анамнеза, речиси сите заболени биле во контакт едни со други. Грипот има многу помала инкубацијски период од коронавирусот, така што се јавува 1 ден до 2 после контактот и започнува нагло со зголемена телесна температура и општи симптоми, а дури подоцна се јавуваат симптомите од респираторниот тракт, како кашлица, болка во грлото и така натаму. Клиничката слика е доста различна, но понекогаш се разбира е тешко да се разграничи, па се уште во диагностичкиот процес тие пациенти ги тестираме за корона и конзистентностите се негативни. Популацијата што се јавува е релативно млада популација во тинејџерскиот период, значи средношколци и млади адулти до 25 години кои имале позитивна епидемиолошка анамнеза на присуство во простори или на настани каде што имало повеќе луѓе. Доктор Јовановски советува како да постапат лицата кои ќе се соочат со оваква симптоматологија. Јавувањето на доктор не е веднаш задолжително. Треба да се обидат најпрво со општи мерки за намалување на телесната температура и хидрација, со дози што се малку повисоки од вообичаените, да не се плашат. Но сепак може да се јават на доктор за да се разграничи помеѓу некои други состојби кои би можеле да постојат. Понатаму докторот може да препорача да се направат некои базични лабораториски анализи и дури да даде упат за тестирање конкретно за грип. Во најголем број од случаевите терапијата би била симптоматска. Од Центарот за јавно здравје Тетово информираат дека во периодот од 29 ноември до 5 декември годинава во земјава се пријавени 100 случаи на грип. Бројот на регистрирани случаи е зголемен во споредба со минатата сезона и е на исто ниво во споредба со типичната сезонска крива. Во споменатиот период бројката на случаи на грип во Тетово е 6. Препораката од Центарот за јавно здравје Тетово, како и од доктор Јовановски, е вакцинација против сезонскиот грип, како најефикасна мерка која е достапна за граѓаните со хронични заболувања, постарата популација и здравствените работници. Закажувањето за вакцинација се одвива преку сајтот vakcinacija.mk. Денеска во општина Тетово се одржа третата седница на Советот, на чиј дневен ред се најдоа 18 точки. Меѓу другото се дискутираше и за сообраќајниот хаос во градот и недоволниот број на паркинг места.
Денеска во големата сала на општина Тетово се одржа третата седница на Советот. На дневниот ред во состав на оваа седница се најдоа 18 точки, меѓу кои точките за усвојување предлог одлука за формирање на статутарна правна комисија, Комисија за финансирање и буџет, Комисија за урбанизам и заштита на животната средина, Комисија за комунални дејности, Комисија за јавни дејности, Комисија за награди и признанија, Комисија за полова рамноправност и Комисија за процена на штети од елементарни непогоди. На оваа седница исто така се дискутираше и за сообраќајниот хаос во градот и недоволниот број на паркинг места. Согласно законот има дел, значи пишува каде што општината го уредува сообраќајот. Полицијата контролира, односно популарно врши надзор и казнува. Тоа ми беше мене целата поента, значи да го истакнам и да го кажам на советниците за да го разберат. Дел од таа дискусија беше и она кажано што има на толку голем број на регистрирани возила и мала и тесна инфраструктура со мал број паркинзи, значи малку специјални возила, значи ќе треба да си преземат мерки да се надополнат, да си обезбедат нови возила заради тоа што останувањето на возилата, оние непрописно паркирани возила е надлежност на општината. Инаку новиот совет на општина Тетово брои вкупно 31 советник, од кои 10 се од Демократската унија за интеграција, 8 има движењето БЕСА, 4 има ВМРО ДПМН, 3 Алијанса за албанците, 2 СДСМ, 2 од групата избирачи и 2 од ДП. Општина Гостивар ќе ги пренамени парите предвидени за новогодишно китење на градот во хуманитарна цел. Средствата ќе се искористат за потребите на Центарот за аутизам кој што е во фаза на подготовка. Гостиварската локална самоуправа нема да купува нови светилки, елка и други новогодишни реквизити. Општината одлучи парите предвидени во буџетот за празнично украсување на Гостивар да ги пренамени во хуманитарна цел за Центарот за аутизам. Установата, лоцирана во простории на поранешниот колеџ, почна да се уредува годинава, со финансии кои ги обезбедува локалната власт и донации. Според најавите од првиот човек на општината, Центарот ќе се стави во функција на пролет. Значи, општината одлучи оваа година поради енергетската криза, средствата кои што беа предвидени во буџетот за да речам за средување на градот за нова година, да ги донираме на сметката на Центарот за аутизам. Во Центарот се работи интензивно, ние планиравме декември да започнеме, меѓутоа по се изгледа ќе остане за април некаде, почеток на април, кога е денот на луѓето со посебни потреби, да биде месецот кога ќе започне со работа Центарот за аутизам. Центарот за аутизам во Гостивар ќе биде регионален и на едно место ќе ги пружа сите терапевтски услуги што им се потребни на аутистичните деца. Го носи името Blue Puzzle, по здруженијето кое ја покрена и ја води иницијативата за негово создавање. Во рамки на установата планирано е да има посебно стручно тело, комисија, исклучиво за проценка на децата што се врши според меѓународна класификација на функционалности, да може да се одреди точно што му е потребно на детето за да напредува. Вообичаено за новогодишно китење на Гостивар од буџетот се издвојувале 1,5 милиони денари. Минатата година општината средствата ги пренасочи за купување на 100 таблети за ученици од социјално ранливи семејства, со оглед дека наставата се следеше онлайн. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Ноќеска околу 1 часот и 45 минути полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 44 годишна тетовка и 58 годишен тетовец, поради сомнение дека тетовката претходно во домот на 60 годишен жител на Тетово, каде престојувала заедно со 58 годишникот, со остар предмет го повредила 60 годишникот. Тој бил пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Увид извршила екипа од СВР Тетово, а лицата се задржани во полициската станица Тетово и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци.
Завчера во 21 часот и 15 минути 58 годишен жител на Тетовско село во СВР Тетово пријавил дека во нивната заедничка куќа физички бил нападнат од неговиот брат и снаата. Во нападот, според пријавеното, братот употребил и дрвен предмет. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера во 17 часот и 50 минути во СВР Тетово пријавено е дека на регионалниот пат Тетово-Скопје во селото Групчин патничко моторно возило Opel Vectra со тетовски регистерски ознаки, управувано од 69 годишникот Тетовска Палатица, удрило во 71 годишна жена пешак и нанело тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница каде набрзо била донесена. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово. Полициската статистика покажува дека 2101 лице биле санкционирани затоа што возеле без положен возачки испит, што представува зголемување во однос на минатата година. Во изминатите 11 месеци од оваа година на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово биле откриени и санкционирани вкупно 2101 лице, кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола за тоа, или 290 лица повеќе во споредба со цела 2020 година. Од нив 1545 биле на Тетовското подрачје, а 556 на Гостиварското. Најголемиот број од санкционираните управувале патнички моторни возила или мотоцикли, а биле на возраст од 16 до 35 години. На сите изготвени им се соодветни поднесоци и ќе се соочат со парична глоба од 250 евра во денарска противредност, а толкава глоба ги очекува и собствениците на возилата кои им ги дале на управување, иако знаеле дека немаат возачки дозволи. Секторот за внатрешни работи Тетово продолжува со континуираните контроли во рамките на кои посебно внимание и се посветува на оваа категорија учесници во сообраќајот и уште еднаш апелира посебно до младите да не седнуваат зад волан без положен возачки испит, со што ја доведуваат во ризик сопствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. СВР Тетово со апели до родителите и роднините на малолетниците да не им овозможуваат управување на нивните возила затоа што на тој начин придонесуваат за нарушување на вкупната сообраќајна безбедност на подрачјето и пошироко. Следуваат информациите од спортот. Женската фудбалска екипа на Шкендија загуби со 6:1 на домашен терен од Тиверија на последниот надпревар од 10-тото првенствено коло. Според пласманот на табелата на двете екипи, победата за екипата од Струмица беше очекувана. Тетовските фудбалерки се што успеа да направат на овој надпревар да постигнат погодок за намалување на водството на гостинките на 4:1. Сепак тоа не беше доволно да се извлече поволен резултат од овој надпревар. Единствениот погодок за Шкендија беше дело на Медина Емини во 69-тата минута, додека за екипата на Тиверија по два пати стрелаа Бошеска, Јанков и Шебек. Денешниот надпревар мислам дека го изигравме добро. Во сабота гостуваме во Приреп и мислиме дека ќе победиме. Денешниот надпревар беше добар од наша страна, второ полувреме беше многу подобро од прво. Освоивме 3 бода, се бориме за првото место и се надевам дека наредната сезона конечно ќе бидеме прво место. Наредно такмицање со екипата на Атлетико од Битола, на неа одиме на гол разлика зашто првото место го делиме неколку екипи. Фудбалерките на Шкендија и покрај поразот остануваат на 9-тата позиција на табелата со 9 бодови, додека фудбалерките на Тиверија го делат лидерското место заедно со екипата на Скопје 2014.